Ќе отраќа пренк нова мема и пуски се возиме денес. Да. Тоа ја запримам видеото и... Сега ќе се видиме, еднаш ќе отидеме кај него. Да, ајде, се ве гледаме. И ќе го излажиме. Тогаш нема да збореме многу, ти за да не знаеш што го... Да, да. Ајде, го запираме видеото. Еве, се вративме. Да. Пред родителите гнасно се брата. Брата му вели, може да се возиме, тие не мога се возиш. Че стара, бе. Пред Сингир, кога го викнавме на битва оден. Брата от Анджеле. Едното нещо ми се ръцата на визита. Другото нещо ми се ръцата на визита. Даме така нещо и... Айде, опробвам да го мислам. Аска. Е, че се вратиме се другар. Е, те така зборавме се другар. Е, знаеш што? Ако моето видео, дека си имам повеќе субскрибери, ако моето видео добива 4 лайкови или 5. Може, е, 5 лайкови. Ако моето видео... Не, 5, 5. Ако моето видео добива 5 лайкови... Да, и овај пат ќе се возиме низ градот. Сакаш сега? Ама овај пат ќе се возиме низ градот. Низ градот! Пас да видео ти кај ја кај. Низ градот? Да, бе? И за пар два, да, битал да се возиме. Шо? Нема те пуштат? Не знам, може. Видео, върти, върти. Видеото за пренати се или? Да, така. Че да видим да си купаме на сокче. На продавница. Ей, едно, перо. Перо съм отърче, да. А? Ти снимаш? Не. О, позирай го. А, перо! Едно перо се кроса. Йо! Брато има крос. Йо! Каже? Ай, ме ние снимаме. Я моторчета вред. Йоо! А не е шо ме? А не е шо ме? Е, бе, аз се вратив. Сега се вратам. Купам. Йо, ева се вратив, купив сокче. Не ја ед. Не, брато. Ако ми спудирава... Не, почни опак, почни опак. Да морам да гласам телефона. Не, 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 Слышь? Вот твоя работа, на кайнала, ты на пути, ты на натаму и не спустя. Все, как я возьму.
Да се кокела за мишиша и соки, а то час и се врате. Е, сам само да ви кажам толкова до ова видео, ти ми снима меморија и зато, ако сакате гледате пар два, в 5 лайка и да, се гледаме. Одете кај Киксада, да гледате, да гледате продолжение, Кристо, да гледате продолжението и ај чао, се гледаме.